novo youtuber, se chama Marco, e o meu canal se chama Marco Kotevski, e hoje sou o meu bratuchet, que se spusta na polia za mene tobogane, e é velho. E sega da počnime. Ja sam Filip. Čekaj. Ja sam Filip Bunjanski. Možete to znati moj kanal, možete ne. I obavezno ga zapratite, subscribe, like i na njegovu kanal i na moju. I pa pa! I sega trnuvame. Ajde. Odim. Ajde. Evo gdje to boganite. Ne, na ovaj. Na ovaj. Ajde, od me. What? Čekaj, brate, ok, ti kažem da se spuštiš, gdje se spuštiš. Ajde, od me. И сега ќе одиме на друг тобоган. Држи. Мојата сестра ќе го... Ја носи камерата. Дај камерата. Сега одиме на уште еден спрат. Сега немај да се спуштиш, добро? А, ја сакам да бидам позади. Напред сакаш? Ајде, ајде напред. Ајде. Ама сними, слушни. Да. Ајде. Идам. Ајде, кини. Да. О, и сестра ми е мене. О! Се чукнавме сите. Сега, ќе одиме. Во долгиот! Во долгиот. Ај, чеки, сними. Ајде. Моја браќа е сега, ќе видите шо ќе направи. Или со тепа? Не. Ти го живе. Ајде. Држи камерата. Ојд. Оди. Ајде, браќето. Ете го едниот тобоган. Дај сега камерата. Ајде. Ќе можам с камера. Ова е многу мал тобоган, видите кој кафе. Хена? Марко! Кајде? Марко! Сеја мојата сестра ќе ја подари камерата. Сеја мојот брачет ќе се спушта прв. Дај сестру! Не. Чај, слушайте сега. Сега ќе видите како се лизгани с овој тунел. Мора вака, но исте. Не, дай телефону. Извали, ќе летиш. Добро, ајде. Оди. Ајде. Ајде сега одиме. Ќе одиме во овај. Сега ми текна. Сега. О, малечок. Бевме и сега ќе одиме во... Во овај! Не, први во овај! Во не онде, ако гледа. Се спуштихме! Не, чеки. Можам? Не! Како се влечко? Ајде, јас долу ме чекам! Сега камера приближи. Ај. Чекајте. Покажи ми знаков. Вие. Видите? Има нацртано нешто.
Чеки. Има тук го ще дам. Кога дръжи? Кога го дръжи? Мера. Чекайте, не се спускай. Ой! Опа! Уше ден. Дай, дай. И аз ке би им казал, ман. Най, най, дай. А, е така. А, е така. И сега ке одиме. По кой да одиме, вие кажете? Луна, Луна, Зелен и Марио. Е, Лубай! А йо, кой ви знакате? Най! Одна одимо. Одна одимо. Дън, дърън, дън, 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 дърън, дън, дън, дън. Здрава! Дръжи, дръжи, дръжи! Ние сме по един много парк. Да, не, не! Добре. Сега му отбръчат. Айде! Първо мой брат. Айде! Айде, оди! Ще пуштаме! Дай, аз може телефона? Чек! Ай, се виждам! От другата си. Да, бъдам. Видете го, бе, брачен. Сега одиме, бо.